Битолчани не се уморуваат. И синоќа во 19 часот се собраа на плоштадот Магнолија со цел да ја дадат својата поддршка за граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, од каде уште еднаш порачаа дека нема да дозволат прифаќање на така наречената тиранска платформа, која е создадена во туѓа држава. Битолчани уште еднаш кажаа дека не сакаат двојазичност во нивниот град, како и на целата територија на Македонија, промена на химната, знамето и државниот грб. Заедно сплотени под паролата за заедничка Македонија, на протести за заедничка Македонија, скоро 60 дена, јавно бараме повлекување и стоп на тиранската платформа, која што сама по себе претставува еден антимакедонски, антидржавен еден проект за уништување на унитарниот карактер на Република Македонија. Ние сме децидни и бараме целосно отфрлање и стоп на тиранската платформа. Од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија бараат нови парламентарни избори, на кои избирачите ќе добијат шанса да кажат што мислат за тиранската платформа. Своите позиции овие два дена им ги соопштуваат на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ. Оттаму сметаат дека на граѓаните им е подметната тиранската платформа, а според нив овој документ води кон бинационална, а не кон мултинационална држава. Од иницијативата најавија дека идните чекори ќе ги соопштуваат од ден на ден.